Lego со моето его не е само наслов на изложба. Тоа е собраната енергија на сликарката Гордана Винчич, што експлодира во низините цртежи и слики. Гордана Винчич активно со сликарство се занимава 4 години и овие изложени 500 дела се есенцијата од незиното живење со и за сликарството. Таа ни сликарството не учи како да ги прескокнуваме бариерите во животот, да не ја обрнуваме внимание на конвенционалноста и да ја чествуваме слободата на духот. Најчесто жената е предмет на твојата инспирација и мажот во твоите цртежи и слики е тук и таму, гостин, всушност, кој што може би да ја разбранува помалку таа женска енергија за да додаде плюс машка, нели? Да, во моите цртежи, специфично е тоа вие што ги имам изложено, има неколку периоди каде што јас експресивно ги представувам женските тела и сето тоа се модели, вистински модели, кои што ми позирале и затоа ги сметам можда и за многу јаки и доминантни, пошто на некој начин со мојата експресија јас нивната емоција ја представувам на сликите. И генерално сум фасцинирана од таа женска енергија која што во природата исто така ете се грижи за мажот, го потикнува да ја подржи незе во незиниот развиток. Гордана е многослојна личност, што е непосредно и во релација со незиниот опус, кој е мултимедијален, хетероген и многослоен од повеќе аспекти. Тоа е една кумулација на непосредни доживелици на незините искуства. Тоа е еден воедно и монолог, и диалог, кој таа го води и со себе, и со светот, и со сферата на свеста, подсвеста, но и со бројни ликови кои ги среќава и на најспонтани начини, на најразлични дестинации. Многу ми е драго што одлучив сепак да ги изложам овие цртежи. Искрено не беше планот да го направам тоа сега толку брзо во мај, но ете имав среќа, историчарката на уметност Калич, Виолета, она дојде во посета во моето студио, беше знатижелна да види јас што имам работено 8 дела кои што ми се наплатна. И тука приметив при таа посета дека јас уствари моите цртежи толку не ги вреднувам како дела можда кои што треба да се изложат. Но незината реакција, незината желба тие да се покажат, она дури се изрази дека некој од нив се ремек дела. Јас не можев да си верувам дека ете толку тие се вреднувани. И направивме избор од преку 500 дела, кои што се прикажани на оваа изложба, но да напоменам дека тоа е сепак една четвртина од делата кои што јас ги творев во тие 4 години. Јас во почетокот не го имав баш тоа чувство, иако знаев јас од секојаш дека љубам цртање, сликање. И тоа почна спонтано со сестра ми, јас на незе да ја помогнам да стиките, пошто имавме еден период каде што со сестра ми творевме заедно едно 3 години. Тука во тој период јас многу се одвоив од неа, каде што јас паралелно со тоа што работев со неа цртав. И тој начин на изведба ме прати се уште. Јас било што да правам, значи било која колекција да правам за изложување на платно или да работам со некој колега, јас секогаш имам моменти кога јас творам цртежи, самостојни цртежи во кои што искажувам тоа што го доживувам, тие мои патувања, тие мои средби. И тоа ми доаѓа како некоја самоанализа. Многослојноста на таа незина обсервација е една вивисекција по едно продирање во многослојноста на човековата психа, е она што го бележи обидот да го пренесе во најразнородни техники, во еден ликовен запис. Освен абстракциите кои што едно време ги работеше, сепак, најмногу станува збор во твоето сликарство за женски актови и за ликови. Значи, најмногу те интересира психологијата на изразот, може би, кај луѓето, односот на телото кон одредени ситуации и така натаму. Да, тука ја зарубувам емоцијата и
например, може да нацртам иста вечер, 15 цртежи од една иста особа, ликот, и на сите 15 та личност да биде различна во својата емоција. Мене тоа ме фасцинира. Тука можеме да забележиме и дела кои фасцинираат со опитноста, кои се ликовно поизградени и кои на вистина представуваат врвен дострел во концептот, во нејзините осознавање на ликовноста, но таа воедно ги понудува и оние дела каде што е таа помалку опитна, каде што се нејзините почетоци, истражувања, осознавање. Кога и се обрекаш на бојата, а кога му се обрекаш на јагленот, од што зависи дали една колекција, да кажеме, ќе ја обоиш, а една колекција ќе ја оставиш црно-бела? Тоа некако доаѓа само по себе. Ако почнам, например, цртеш со јаглен, тогаш тој се повеќе ме обзима, ме плени и едноставно срцето кажува кога е доста. Кој ќе се одвоја малце, ќе го погледнам, тој сам ми кажува, немој да ме чепкаш више. А некогаш, кога почнувам само со боја, да цртам тогаш или да сликам, тогаш останува, бојата преовладува. Сето тоа е во релација со незината одважност да проговори за хипокризијата на светот, на лажните вредности, да се приспитаат моралните и етички форми кои низ цивилизациите заправо осцилираат, па и се видоизменуваат. Јас сепак се ослонувам на тие мои интуитивни чувства кои што ме водат и нема место за срам, нема место за страф. Едноставно, тоа сум ја што сум. И во мојот живот имам видено дека не може да се сокрие, поготово не од сам себе кој си. Лего со моето его на Гордана Винчич во галеријата Кора ќе биде отворена и во наредните неколку дена.